Акио Тојода повторно без влакна на јазикот. Шефот на најголемата светска автомобилска компанија смета дека и другите негови колеги се сомневаат во целосната електрификација. Тој досега повеќе пати аргументирано се спротистави на форсирањето само на електричните возила. Апелираше на примена на различни технологии за намалување на емисиите на штетни гасови, но не наиде на јавна поддршка од браншата. Сега пак тврди дека и останатите лидери од автомобилската индустрија приватно се сложуваат со него, доведувајќи ги во прашање плановите за комплетна трансформација на возилата во чисто електрични. Тој уште еднаш повтори дека треба да се работи на повеќе полиња и да се промовира и потенцијалната употреба на водородот и биогоривата, кои се еднакво ветувачки. Вели дека другите раководители на автомобилските производители не сакаат да зборуваат на оваа тема, бидејќи сметаат дека тоа во моментов ќе биде контрапродуктивно, како за компаниите кои ги предводат, така и за нивните кариери. Според него, тие чекаат да спласне ентузијазмот на јавноста за да може нивното мислење да звучи поефективно. Акио Тојода сепак цврсто ја потврдува престојната електрификација на гамата на Тојота, додавајќи дека на нејзината идна позиција треба да се гледа како на стоковна куќа во која секој може да најде сѐ. Според него, токму разновидноста е клуч за успех, бидејќи насочувањето на купувачите кон само една опција демонстрира неадекватност.